кога може да се очекува на дневен ред да се стави точката околу Законот за употреба на јазиците? Ќе се одржи на 19 јуни. Ништо страшно нема да се деси. Еве, балансерот го укинавме, се деси ли нешто страшно? Можно ли е да дојде до крах на безбедносниот сектор? И тоа како е можно? Доколку собранието не постапи во согласно со нашите правни стојалишта, ние немаме избор. Ние мораме да интервенираме во тој закон. Но последиците, ако настапат, не дај Боже, тогаш ние не сносиме никаква одговорност. Верувам дека и од Европска унија притисокот ќе биде поголем после локалните избори, за навистина да направиме нешто. Тоа нешто се уставните измени. Објективно, мислам дека место во владата за двата политички блока од Вреди веќе нема. Значи, или едните, или Таравари треба да ја напуштат владината коалиција. Што ние си ги избркавме нашите домашни квалификувани кадри. Она што се случуваше во минатото и зашто сите си заминаа е поради ниските плати. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.